Интерес со возбудливо и до крајни известно беше на суперлигашкиот источен двобој во првиот штип, во кој се сретна екипите на Весна и на Угада Штип. Во првиот сет гостите од Штип беа поуспешни и поведоа со резултат од 21-25, за да настане пресврт и домакините да дојдат во водство од 2-1 во сетови. Штипери успеа да се вратат и да го изравнат резултатот на 2-2 во сетови, за да во тај брекот победат со 14-16. Иако Весна водеше со резултат 14-11 и така на крај да го добиат овој надпревар со резултат 3-2 во сетови. Женската екипа на Угада Студент очекувано загуби во Битола со максимален резултат од 3-0 од екипата на Пелистер Волеј. Во Пробиште се одржи вториот турнир во рамките на младенското машко првенство на Македонија. Младите одбојкари на Угада Штип најпрво со резултат од 2-0 ја победи екипата на Весна, а со истиот резултат ја победија и екипата на Дио Струмица.